Инвестициите и развојот на предприемништвото се клучни за развојот на земјоделскиот сектор. Во услови кога секојдневно се зголемува потребата од храна на светско ниво, инвестициите во овој домен ќе бидат значајни за целокупното живење. Македонија може и треба да размислува во насока на искористување на финансиските инструменти за инвестиции во аграрот. Токму така, самиот факт дека Македонија поголем дел од населението се занимава со земјоделско производство, самиот факт дека 30% од вкупниот извоз на Македонија е извозот во земјоделски производи, 12% е вкупниот придонес во бруто домашниот производ, токму ова дека земјоделието во Македонија е столб на економијата во Република Македонија е и самиот зачудувачки факт дека ние сме се уште пионери во развојот на иновациите и предприемништвото во тој сектор. Токму оваа платформа го означува и почетокот и стартот на нешто подобро, нешто поиновативно, нешто што ќе може да влијае на гарантираниот пласман. Тука се и стратешки партнери кои што треба нели да застанат зад компаниите, на некој начин да им се отворат пазарите на компаниите и да се помогне во размената на идеи, практики и иновации кои што може да бидат применети и овде во Македонија. Претежно акцент ќе ставаме на и така е замислено да бидат нели технологии кои што нема да решаваат само маргинални проблеми, туку ќе ги креираме идеите или ќе помогнем во креирање на идеите на решавање на по-глобални или по-големи проблеми. Најбитното е тоа што самите мрежи и самите партнери нудат технологија со многу мали трошоци. Клучно за формирање национална платформа за развој и инвестиции во земјоделството е заедничката вклученост на земјоделците, откупувачите, науката, бизнисот и секако државната власт. Ова е една одлука која што ја донесовме како резултат на соработка со исто владениот сектор, академскиот сектор и приватниот сектор, каде се донесе еден заклучок дека потребно е една мобилизација и на јавниот, и на приватниот, и на академскиот сектор. Токму стартот на панелот, дискусијата или креирањето на квалитетната платформа, каде што ќе бидат вклучени сите чинители во тој сектор, вклучувајќи ги представниците од компаниите кои што се занимаваат со земјоделие и академскиот сектор, присутни ги се деканот на факултетот на земјоделскиот факултет, представници од фондот за иновации, представници од Министерството за земјоделие, исто така представници од општина Струмица и од другите општини во југоисточен планински регион. Знаете дека југоисточниот планински регион е претежно земјоделско подрече. Токму проблемот се повеќе сме свесни со кој што се соочуваат земјоделците, посебно во делот на пласманот на земјоделските производи. Сега сакаме преку оваа платформа да воведеме еден нов начин на размислување кај земјоделците, воведување на иновации, технологија, подобрување на агротехничките мерки, размена на искуства, размена на знаење. На панел дискусијата присуствува и гости од странство кои работат со кредитирање фирми од доменот на земјоделството. Според нивно искуство, дигитализацијата, користењето дронови и други алатки се голем потенцијал кој што може да ја обезбеди нината на производството на храна.